Седум години поред, женскиот фудбалски клуб Борец е дел од Македонската женска фудбалска лига. Со променет состав и релативно млад профил на играчи, Борец ја започна новата сезона на надпреварувања. Со припреми почнаме недека почетокот на август и недека околу две недели се припремаме тука во Велес. Девојчињата беа сместени тие што беа отсрано во интернатот, другите дома. Работевме на овој прекрасен терен, малце ќе биде тешко у почетокот, пошто да се направи една екипа наново со нови деца, нови играчи е многу тешко. Али има овие деца, гледам ја голем ентузијаз, исто како таа генерација што беше првата. Со таа, знаете, освоивме и куп и првенство, игравме Лига на шампионите, али ке девојчињата е многу тешко, векот на нивната соработка многу кратко трае. Многу девојчиња ни се одлеа, па ќе речам се враќа, оној ентузијаз ке деца млади, и се враќаат па на терените. Дали ги враќа вој терен, дај Боже неки ги врати, ќе биде подобро. Новата сезона носи нови предизвици. Како тренерот Тоше Нацев, така и фудбалерките имаат скромни очекувања од овогодишната сезона. Може би не апелираме за прво место, ама за некоја година сигурно, ако остане истиот состав, би можеле да бидеме први, да. Тренирам со доста помала екипа од мене, веќе сум неколку години во Борец. Зад мен имам искуство со Лига на шампиони и настапи за репрезентација. Добро е да се тренира, супер е, млади девојчиња, што за некоја година сигурно ќе бидат доста успешни фудбалери. Нашата екипа сака многу работа, ние сме сите добри таленти, само треба многу да работиме. Ево, овој стадион овде ни е мотивација и инспирација ни дава да играме, па сега и до среќата е, понекогаш. Среќата не е на наша страна, понекогаш е на наша страна. Очекувате ли ја да бидете можеби на врвот годинава? Па можеби не на врвот, но се надеваме дека меѓу првите три екипи можеби да може да достигнеме да бидеме. Секој сум сакала да играм фудбал и ете ми се пружи шанса во Борец да заиграм. Пресреќна сум за тоа. Убаво ми е овде, имам многу желба за игра, па сега ќе видиме што ќе донесе времето. Моите очекувања се најдобро да почнеме со позитивни резултати и така да останеме и да напредуваме само напред. Љубов од мали години, тоа ми беше секогаш кој ќе каже кога што ќе играме, јас фудбал. Ние ќе се бориме за тоа, па сега до каде ќе стигнеме, не знам. Ќе видиме. Ако немаш тренинг и не тренираш, не можеш да постигнеш ништо без оглед на тоа, не можеш ни да играш како се вика фудбал. Кој беше твојот мотив Ева, да се приклучиш кон женската екипа? Епа, уште од мала многу обожавав спорт и многу ме влечеше фудбал, пошто сите играа фудбал и си реков сакам јас да пробам. Има три екипи, моментално две кочански и една од Скопје, што ги собраа сите грото на играчите, најквалитетни играчи. И борбата за прво место ќе се бори меѓу нив. Ние планирам не дека околу четврто место, али мислам дека ќе на некој од тие ќе им помрсиме рачуни, поготово на домашен терен, пошто вие деца не се за фрлање, малце се специфични, имаат некој посебен карактер што кога најмалце очекуваш знаат да пружат највише. Ако очекуваш дека сигурно денеска ќе добиеме, ние можеме и да кикснеме. Значи нема стабилност, нема сигурност. Со убедливи 5:0, фудбалерките на женскиот фудбалски клуб Борец ја започнаа новата сезона. Релативно младите фудбалерки успеа да запишат и првата победа над Комановскиот клуб Победа, надпревар кој се одигра во неделата на градскиот стадион во Велес.